СДСМ и денес бара одговорност за трагедијата во Кочани, прашувајќи го Христијан Мицкоски дали се крие пријава и кој е изворот на пиротехниката. ВМРО-ДПМНЕ пак говореа за цената на струјата во времето на СДС и набавките на јаглен кои биле со три пати повисока цена. Прашуваме, зошто во ниеден момент обвинителот Коцевски, министерот за внатрешни работи Тошковски и премиерот Мицковски не се осудија да го коментираат потеклото на пиротехниката, која го предизвика пожарот во дискотеката Пулс, која зеде 62 млади животи, а повредени беа 200 млади луѓе. СДСМ прашува дали постои пријава во обвинителството дека потеклото на пиротехниката во дискотеката Пулс е од фирма на најблиското опкружување на Мицковски. Венко Филипче трет ден молчи за испумпувањето на десетици милиони евра од СМ од страна на Вице Заев и фирми кои водат и лично до него. Истражувањето на истражувачките новинари кои го објавија овој скандал всушност покажува зошто СМ е доведена во состојба на милионски долгови. Вице Заев, Зоран Заев и Венко Филипче се директно виновни што струјата во нивно време се покачи за над 50 проценти. Заев и Филипче се директно виновни што немало инвестиции во енергетиката, а немало за да има повеќе пари за во нивните џебови.